Почитувани колеги, почитувана јавност, почитувани гости. Ќе го искористам вашето присуство денес и веднаш да ве запрашам дали од таму каде што доаѓате имало некогаш ваков случај на злоупотреба на европско знаменце при носење на вакви закони во вашите држави. Сега ќе се обратам до колешката Авировиќ. Колешки Авировиќ, со овој предлог закон нема, ама апсолутно никакви промени да почувствуваат албанците во Република Македонија. Со овој предлог закон само промени ќе почувствуваат македонците, турците, ромите, србите и сите останати етнички заедници кои живеат во градовите каде нема албанци. Во тоа е проблемот, колешке. Јас навистина не знам како ова не стига до колегите од Социјалдемократскиот сојуз. Како ова ќе им го објаснат на македонците, турците, ромите и останатите. Со овој предлог на закон ќе се изфаворизираат само албанците. Што е со останатите? Правото на употреба на мајчин јазик сите албанци во Република Македонија веќе го имаат. Овде се работи само за еден нечесен договор помеѓу Социјалдемократскиот сојуз и коалицијата, кој ќе ја чини Македонија двојазичност на цела територија, која двојазичност сама по себе ќе доведе до федерализација и до непостојање на македонската држава. А секоја држава си има своји обележја и јазикот е еден од тие. Само по себе, изедначувањето на два јазика на територијата на Република Македонија ќе доведе до губење на нејзината унитарност и мултикултурност. И ова не значи дека ние од ВМРО ДПМН сме против албанците. Туку значи дека сме за зачувување на унитарноста на државава и за почитување на нејзиниот устав. Зарем има нешто лошо во ова? Кажете ми, колешки Авировиќ, како повозрасна од мене, дали има негде во светот друга држава, пример, каде македонците или албанците кои таму се малцинство, ги уживаат овие права како албанското малцинство во Македонија? Нема. Во Германија, или да не одиме многу далеку, Словенија, не може да се добие ниту работна виза без да се прикаже сертификат за соодветно познавање на словенечкиот јазик. Овде, во Македонија, имаме пример на наши сограѓани, државјани на Република Македонија, кои не знаат македонски јазик. Со овој предлог на закон веќе и нема да мораат. Само това ќе го доведе утре во прашање и името на државата, што едва и го чека нашиот јужен сосед. За тоа се работи, колешки.